Kako desert za vaše to utrešno meni, vi predlagane da podgotvite češki vanilici. Počuva meso podgotovka na testoto. Od labog sad gi stavame melenite orevi. Go dodavame šećer od voprav. Jajce to go kršim i go dodavame vo sadot. Na positnata strana od rende to vo sadot rendame kora od limon. Gi mešame so stojki da so lažica dodeka se sojedinat. Продолжуваме тестото да го месиме со раце на набрашната работна маса. Потоа со сукалка од тестото разлекуваме кора. Со калап од тестото вадиме тркалезни форми. Ги редиме формите во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во редна. Пешеме 20 минути на температура од 180 степени. Почнуваме со подготовка на преливот. Во тенџере на оган ја налеваме водата, го додаваме шеќерот. Чоколадата ја кршиме на парчиња и ја додаваме во тенџерето. Откако чоколадата ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето го додаваме путерот. Мешаме со лажица додека се растопи. Земаме еден колач и го премачкуваме со мармалад. Врз него залепуваме уште еден колач, формирајќи ги ванилиците. Ванилиците од едната страна ги потопуваме во изладениот прелив, а потоа во мелени ореви. Чешките ванилици ги редиме на чинија за сервирање. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 50 минути.